На 10 кола до крајот на прволигашките возбудувања, ситуацијата на дното на табелата е замрсена. Три екипи, и тоа Македонија Ѓорче Петров, Брегалници и Победа, се во загрозената зона и сите тие ќе бараат начин како да ги избегнат последните две места кои водат директно кон Втората македонска лига. Брегалница во ова коло повторно ќе биде гостин, овој пат на тетовска Ренова. Неизвесноста била секогаш присутна на средбите помеѓу овие две екипи, а така ќе биде и овој пат. Ренова го пробива патот кон горниот дел на табелата, кој обезбедува учество во европските купови, а Брегалница пак бара начин за бегство од деветото место. Сите опции се можни, па оттука нема да биде изненадување играчите на Брегалница да остварат поволен резултат. Главен судија на натпреварот Ренова Брегалница ќе биде Димитар Мечкаровски, а помошници ќе му бидат Дејан Неделковски, Гоце Петревски и Влахо Константин како четврти судија. Еве ги комплетните двојки за оваа 28-мо коло. Работнички Македонија ќе играат во сабота, а екипите на Шкупи Вардар, Силекс Шкендија, Пелистер Победа и Ренова Брегалница ќе играат во недела, 23 април, со почеток во 16 часот.